Poteško li je sada su korona ovakoga? A kako nije teško bre? Sega je poteško, ja... Sega ne možeš da ispadniš! Eve, deto, nego puštam od nekne to na školu. Me strasa razbolila učiteljkata. Sada druga učiteljka gi uče. Mene me stra deto da si go puštam više na školu. Второ отделение. Па детока ќе ми се разболе мене и мене, шо ми требе тоа школу? Шо ми требе тоа школу? Дето, девојчето седмо отделение уче преко НОА. Онлайн. И шо е учење тоа преко онлайн? Уклучи се само, ти лапат, ти зборуват, ти однадуват и друго ништо. Како еве вие се борите против короната? Носите маски, се заштитувате? Да, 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 носиме маски. Еве ми е маската у джепот. Носам, ама ја не можам од астмата и ме гуше и не можам да носам. Не можам да носам, ја не испаѓам, нигде не одам. Ја сега пчина пием од шеќерот. Pa i šećer mnogo visok imam. Pritisok, šećer, asma, sten imam. Mene od sve mi je sobrano. I pa da nema se vnimanje, barem nešto, nešto pomoć da ni se daje. Nešto, nešto, barem nekoj пари да ни даат ли, некои дрва да ни даат ли, некои пакети да ни даат. Сега немаме ние што да јадиме, бе. А деца има, само една жена е на работа. Таа жена толку фамилии може ли да ги ране? И тоа само прва смена оде ја, не го крија мене, не ме вреѓа истината.